Работнички спогодбено се раздели со досегашниот шеф на стручниот штаб Гоце Седлуски, а негов наследник биде Горан Станик. Со Седлуски од работнички заминуваат и неговите соработници Тони Мегленски и Сашо Поповски. Од клубот им се заблагодарија за посветеноста и професионалноста. Работнички во голема резултатска криза со 4 порази во низа и се наоѓа на делба на 8-то место со 27 бодови, само бод повеќе од Бара зоната каде што е Вардар. Новиот шеф на стручниот штаб Станик своето дебе ќе го има веќе овој викенд на дуелот против Воска Спорт во Охрид, а негови помошници ќе бидат Блаже Лазаревски и Боен Марковски. Тренер на Голбенето станува Мати Миленков. Станик денес ќе го одржи првиот тренинг со тимот.